повод Меѓународниот ден на солидарноста, учениците и вработените во Основното училиште „Никола Карев“ денеска организираа хуманитарна акција на која учениците собираа топла зимска облека која ќе биде дадена онаму каде што е најпотребно. Денеска е Меѓународниот ден на солидарноста, па нашето училиште се вклучи во една хумана акција, која што потекнува од собирање на топла облека, која што ќе биде донирана најверојатно во Црвен крст и ќе биде доделена на дечињата кои што имаат потреба од оваа топла облека. Пред се да заблагодарам на нашите наставници, нашите ученици кои што се покажаа навистина хумани и донираа голем дел и голем број на топла облека. А исто така за Меѓународниот ден на солидарноста, сите наставници од ОУ „Никола Карев“, подрачните училишта се исто така, село Тркање, село Грилци, заедно со Централното училиште, собравме и парични средства кои што ќе бидат уплатени на донаторска сметка на еден наш ученик во нашето училиште, на кој му се потребни овие средства, се со цел да можат новогодишните и божиќните празници да ги поминат во една подобра атмосфера и да се осеќаат малце покомфорно. Затоа сакам јавно на сите наставници, на стручната служба, на техничкиот персонал овде во ОУ „Никола Карев“ и на учениците кои што донираа топла облека, да им се заблагодарам за целокупната акција која што траеше цела недела кај нас во училиштето и се надевам дека ќе бидеме препознатливи по овие хумани гестови. Директорот Андов упати апел до сите хумани граѓани кој колку може да помогне на социјално загрозените семејства и да им ги развесели новогодишните и божиќните празници. Во пресрет на празниците, Основното училиште „Никола Карев“ во четврток организира и новогодишен базар на кој учениците ќе продаваат новогодишни украси и реквизити во училишниот двор.